Ова е музичкиот инструмент кемане. Денеска младите се помалку го употребуваат, се помалку се заинтересирани за музицирање на овој традиционален македонски музички инструмент. Еден од начините да остане жив овој инструмент е да се говори и пишува за него. Тоа е една од целите на книгата «Музичкиот инструмент кемане во Македонија», која беше промовирана во Музичката академија на Универзитетот Гоце Делчев. Автор на книгата е доцент магистер Горанчо Ангелов, кој е професор на одделот за етнокореологија при Музичката академија. Трудот музичкиот инструмент кемане во Македонија е наменет повеќе за стручната јавност, меѓутоа со овој труд давам еден осврт на самиот инструмент, неговата употреба, изработката во Република Македонија и пошироко, меѓутоа конкретно за инструментот во Република Македонија, кој што за жал постепено, но се губи од нашата музичка фолклорна традиција, за жал ќе речкам, бидејќи на вистина има еден голем дисконтинуитет, меѓутоа не само самиот труд, туку и офатените содржини изнатре, мислам дека ќе дадат еден свој допринос во продолжување на неговата употреба, односно животот на овој инструмент. Користи претежно во североисточна Македонија, а неговото значење е големо. Преку овој инструмент се опеани многу историски настани. Промоторот на книгата, професор доктор Рудна Величковска од Институтот за фолклор Марко Цепенков од Скопје, го истакна значењето на оваа книга. Книгата на Горанчо Ангелов, музичкиот инструмент кемане во Македонија, представува своевиден обет за сеопфатно елаборирање на повеќе сегменти на комплексно екзистенцирање на овој музички инструмент во Република Македонија, но и длабоките траги кои ги оставил како инструмент во македонската музичка култура од подалечното минато до денес. Авторот, воден од своето претходно практично искуство, уште при изборот на темата направил свесен и многу битен исчекор за македонската етноорганолошка наука, во која, за жал, се уште недостасува трудови кои би се посветили на народните музички инструменти како уникатен сегмент од богатиот македонски традиционален музички фолклорен инструментариум. Книгата «Музичкиот инструмент кемане во Македонија» ќе им биде од корист на студентите како дополнителна литература, а ќе биде достапна во сите библиотеки.